Епидемија го уништи светот. Подземни болници, а во нив полудени и осудени да им помагаат на полудените. Во подземната болница останавме само четворица. Јас како лекар и научник, моите браќа близнаци, едниот калугер, а другиот болничар, и последниот преживеан пациент, Мими, бивш научник. Убеден сум дека таа го знае лекот. Сакам да гледам на смејани лица. Твојата лажна среќа. Бегува ја таа лага. Се дури ти го храни духот. Може би, ова е нашата последна средба. Чувствувам дека наверу ќе се среднам со милозливиот. Сакав само да умрам под отворено небо. Ако душата ти е слободна, телото не е битно. Кенијалец роден на погрешно место. Но, и тоа е Божјо искушение. Знам, но не можам да ти помогнам освен да ти дадам благослов. Дај ми ја раката. Ова е белегзијата на мојата жена. Ја носеше пред да ја убија вирусов. Збогом, чедо. Си ме барал. Што се случува по ходниците ноќе. Фамилијата пред се. Аманет од татко. Затоа ти простувам, дури и кога грешиш. Што прави? Се исповедам. Викни ме кога ќе заврши. И уште нешто. Од утре со тебе почнувам нов режим. Знаеш редот. Првин лекот. Еј, земаш лекови на своја рака. Се надевам знаеш што правиш. Thank you.
piše onovo, možem da zabeležim evidentan napredak, kaj vas. Благодарение на вас, сватив дека се е заблуда. Значи, почнавме со будењето. Имате ли фамилија? Откаде пак се ја ово? Знам се за верот, собрат. За поличам. Знам дека ме лажеш. Знам дека ме лажеш и мене, и Калуирот, и двајцата нас лажеш. Лажеш, се знам, се знам. Знам и дека навечер си како Аве. Знам дека шеташ по ходници и бараш излез, но излез нема, свати нема, нема. Не е точно. Не е точно. Не е точно. Не. Не е точно, не е ни важно сега. Не е важно. Сега ми е важно само едно. Треба да ми ја дадеш формулата. Треба да ми го дадеш хемискиот состав на лекот. А ако не, следува само еден лек. А тоа е смрт. Последно време се чувствувам малко чудно. Или умирам, или старам. Трето не. Сигурно не младам. Оди, викни ја, доведи ја. Потребна ни е жива. Брзо, ајде! Веднаш се враќам. Thank you.
Ne znam da si pravac. To je velik zjedan ženami. Brati, ne možeš da izlaziš. Zbogom, bata. Ne odiš sama. Ja sam stavu vašom smenjata sistra. Vakneš da ti vidamo se da ti vidite za konečno da te vidim vaka nemoćen. Da. Tatko nije kriv za sve.